си подолу. За двојка лани. Или тоа не ми двојка одеше лајтот, а сега ми вели четврка. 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 Тој тутун 200 денари отишол, го знава да ти го земи за 65 денари. 4 кила треба да дај за 1 кило ланско. Не е тоа, од тоа живееме, бе. Тоа е. Лани имав 900 кила во прва. Година. Годинава 9 кила нема да ми дај во прва, како што го цени. Ма, како што му бара. Годинава со маката годинава. Излета жели со маката годинава. Еве, ова тутунче. Лани одеше двојка. Двојка и тројка. Двојка одеше. Нема што да гледа, во него. Двојка одеше. Лани, ама годинава тројка, не знам дали ќе му дај. Тројка дали ќе му дај. Овој тутун што е сега тука, лани можеше да оди меѓу прва и двојка. Околу 280, околу 200 до 280 денари, а годинава од 150, од 75 до 150 денари. Просек, толку сака да биде просек. Просекот му го дава. Најлошиот тутун одеше во тројка лани. А од 1 тон тутун имаше два-три картони за во тројка. Другиот сио беше двојка и прва. Немаше. Така беше. Сега четврка и Немаше лани во четврка. Кој однесе тутун? Никој. Никој. Четврка немаше. Ни едно кило не се даде четврка. За тројка дури и немаше веќе мептен, за тројка лани. Тројка немаше тутун. Немаше тројка да даде ептен некој што ли швака. Сега не пото тројка, четврка ти вели. Шо? Сите го брати, кој даде тутун? Не, не, кај јас однесов десетина души, сите го вратија назад. Овој тутун го бара, само ние не го даваме за ракодијало. Ориентален тутун, ова е арома на цигарите. Вирџинија со комбајни сежнија. Да, со секочанки. Да, со секочанки, со се стебло. Годинава се виде. Станува во 2 сато, бере, нозе остава, пак тутунот ми го зема. Тие нека дојде сега, јас нозе што остава што бере тутун. Нека побере малку. Не бадијала ми го зема или на лето ги поканувам сите, големите, како Зајковци, како Шекеринска, како ова, како она, тие нека дојдат, нека искина нозе, јас како овој живот што го живеам. Е, загрешија нешто со нивјето, со парцелите, едно друго, секоја година се вади на иста парцела, нивјето, годинава ги нема во компјутер. Не, со цел каварачки овој што е, колку годинава не бил договор. Годинава нема ли договор, нема ли договор. Како, по документи тоа да немаш ли договор ти, 20 години договор имаш, годинава ти вели нема. Нема, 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 немам договор. Са тука го знаеш како е на сите, значи на пари, на се му смета, не можам на него, на него, нема, секој си има таму. Немаш ли годинава договор? Правим те задолжува, ти вели, еве ти семе, ќе правиш кај нас договор, ќе правиш. Расаите мораш март да ги работиш, расаите, ама вие до април договори прават. И излегува таму на компјутер, немаш договор, не постои нивата. Како не постои нивата, кон таа нивата, не ја спреместив во Обршани. И во Пашињо ров, И ти да, семето треба да посееш, фала утре од март месец да посееш, а договори да до април, а и треба да посееш и ти вели треба да платиш семето. Да платиш семето, имаш договор. Имам документ да платам семето? Немам. Абе.